Владата на синокишната седница ја разгледа и усвои информацијата во врска со потребата од ставање на лепници со кратенката НМК, ознака на регистерските таблици, предложена од Министерството за внатрешни работи. Составањето на лепница на регистарските таблици според информацијата од МВР во целост се почитува обврската за ознаката на новиот код на Република Северна Македонија на регистарските таблици на возилата, а од друга страна финансиските издатоци за ова решение се речиси неспоредливи со износот потребен за замена на регистарските таблици со нови. Во оваа насока е предвидено ставање на лепници со НМК ознака на возила кои што имаат таблици со МК ознака, со што ќе се избегнат дополнителни финансиски трошоци за издавање повеќе нови документи, лиценци или сертификати кои што се поврзани со бројот на регистерската таблица. Поставувањето на лепници со ознака НМК на регистарските таблички, според образложението од МВР, ќе биде улеснување и за транспортните возила кои патуваат во Европската Унија. На овој начин тие имаат можност на транспортните возила да ги задржат постоечките таблици, со што ќе бидат заштитени од потребата за промени во целокупната документација во државите членки на Европската Унија, што ќе се појави како потреба доколку постоечките регистарски таблици се заменат со нови. По разгледувањето на информацијата задолжено е Министерството за внатрешни работи да изготви правилник за изменување и дополнување на правилникот за формата и содржината на образецот на барањето за издавање на пробни таблици, форма и содржина на регистарските таблици и на пробните таблици на возилата, како и начинот и постапката на нивно издавање.